Почитувани, инвестирањето во квалитетно образование и квалитетни услови за работа во образовните институции е вложување во иднината на нашите деца и градење на средина во која ќе растат и ќе се развиваат идни интелектуалци и предводници на нацијата. Токму оваа мисија во изминатите 12 години беше главен приоритет на локалната власт во Општина Прилеп, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Маријан Ристески. Од првиот ден до денес вложувањата во образованието се на прво место, а за тоа говорат повеќе од 10 милиони евра вложени во развојот и издигнувањето на образовниот процес во Прилеп. Петте средни училишта во градот доживеа целосна ренесанса и од руинирани и запустени училишни згради прераснаа во модерни образовни институции со целосно подобрен натрешен и надворешен изглед и современи услови за работа и одвивање на наставата. Инвестираните 50 милиони денари за средното општинско училиште Кузман Јосифовски Питу значеа нова спортска сала, целосна реконструкција на училишниот објект, нов кров, термофасада, промена на внатрешната и надворешната столарија, нов скалишен простор, реконструкција на санитарните јазли, набавка на фитнес опрема, нови парни котли, нова котлара во стариот објект за потребите на спортската сала и партерно уредување на училишниот двор. Гимназијата Мирче Ацев доби ново мултинаменско игралиште, тениско игралиште, како и целосна реконструкција на спортската сала. Училишниот двор беше целосно ограден, а училниците добија нови подови. Се изврши санација на санитарните јазли, како и промена на делот на дворешната столарија. Вкупните инвестиции во ова училиште изнесуваат 28 милиони денари. Големи средства се вложија и во средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко, каде се инвестираа над 68 милиони денари, а се реализираа следните проекти. Комплетна промена на дворешната столарија, санација на подови на дел од училниците, нови парни котли и отварање на реална компанија автомеханичарска работилница. Училиштето исто така доби нова современа спортска сала со трибини. Средното општинско училиште Ѓорче Петров, кој беше можеби најруинирано, исто така доби нова спортска сала во вредност од 24 милиони денари. Се постави ново централно грејење, се изврши целосна промена на внатрешната и надворешната столарија и санација на дел од санитарните јазли. Училиштето доби нов влез на објектот, партерно уредување со големи зелени површини во дворот, како и центар за практична настава. Вкупно во ова училиште инвестирани се 51 милиони денари. Се инвестираше и во средното општинско училиште Орде Чопела во Прилеп, каде инвестициите изнесуваат 29 милиони денари. Учениците и наставниот кадар во ова училиште добија целосна реконструкција на спортската сала, промена на внатрешната и надворешната столарија, реконструкција на училишната лабораторија, нова ветеринарна амбуланта, како и нов асфалт на спортското игралиште во дворот на училиштето. Почитувани, ова е само дел од сето она што беше реализирано како проекти во средното образование во Прилеп. Ваквите проекти во сите сфери на обшественото живеење е она што не краси и ни дава доблест да излеземе пред вас и повторно да ја побараме довербата за Маријан Ристески на 15. октомври. Ова е клучната разлика помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. На едната страна ќе забележите работа и посветеност кон потребите на граѓаните, а на другата секојдневно уништување и распродавање на државните и национални интереси. Ете, токму затоа граѓаните на Прилеп, на престојните локални избори, повторно довербата ќе дадат на сегашниот иден градоначалник Маријан Ристески. Ви благодарам.